Парчиња. Здраво, здраво! Поздрав од мене и од Мики. Дали сте спремни за нова авантура и за една забава? Секако! Да, и дечињата дома се спремни. Епа, денес ние многу ќе се забавуваме. Ќе почнеме со буквите. Дали, дечиња, вие знаете која буква ни е на ред денес? Или можеби погодувате? Тоа е буквата З. Браво! З и З. Голема буква З, мала буква З. Мики, на таблата имаме зеленчук. Така е, З за зеленчук. Дали, Мики, можеме да ги кажеме денеска прво зеленчуците на таблата? Секако дека можеме. Ајде да видиме што имаме. Ќе почнеме од зелената пиперка. Сакаш, Мики, ти пиперка? Да. Да, и да, и не. Ама треба да јадеш, бидејќи зелената пиперка е многу вкусна, пред сѐ, и е многу богата со витамин С. Навистина? Да. Ќе пробам. Дечиња, а гледате кој зеленчук е во портокалова боја на таблата? Да, тоа е морков. Тој е многу вкусен и многу добар за вас. Содржи многу витамин А, кој е добар за очињата. Браво, Мики! Многу убаво кажа. Ајде да ги видиме и другите зеленчуци на таблата. Ова овде долу е зелка. Потоа со црвена боја овде домат. Овде горе ќе се префрлиме, тоа е кромид, а ова е компир. Така. Е, сега, ова зеленото е многу вкусно. И јас знам многу дечиња што сакаат и ја обожаваат да ја јадат. Тоа е, Мики? Брокула. Брокула, браво. Ајде да споменеме и некои други зеленчуци кои ги знаеме, а ги немаме овде. Можеш да ми кажеш? Лук. Така. Потоа праз. Да. Грашок. Боранија. Боранија, да. Цвекло. Спанаќ. Браво. Не знам, друго не ми текнува. Па доволно е. Спомнавме многу зеленчуци кои се многу вкусни, дечињата треба многу да ги јадат, бидејќи ќе ни дадат многу енергија. Зеленчук, забава, зелка и многу зборови на З. Ајде да видиме што имаме во книгата на тетка Кате за буквата З. Ќе ми помогнеш, Мики? Секако. Ајде. Зелка. Така. Зајак. Браво. И зумбул. Браво. И следува песничката на тетка Кате за буквата З. Има едно цвеќе во пролет што блика. Многу е убаво, зумбул се вика. Во пролет расте и млада зелка, нашето зајаче со душа што ја чека. Многу забавна песничка. Интересна. Мики? Да? Јас сакам на децата да им кажам дека во книгата на тетка Кате има нешто на буквата З. Како, на пример, З е зелената боја. А исто така имаме едно годишно време што почнува на буквата З. Погодувате, дечиња? Многу бее снегче и многу е ладно? Зима. Зима, така е. Ајде, Мики, помогни ми да ги кажеме и другите годишни времиња. После зимата доаѓа пролетта, а после пролетта доаѓа летото. И после летото доаѓа есента. Така е. Кога многу врне дожд и се шлапкаме во верчињата. Супер. Значи, пролет, лето, есен и зима. А вие, дечиња, ги имате како боенки во книгата и можете сите да ги обоите. Дечиња, Мики, погледнете колку е убава и шарена нашата табла. Тоа значи дека сме научиле многу буквички. Ајде да ги кажеме гласно. А, Б, В, Г, Д, Ѓ, Е, Ж, З. Браво, дечиња! Браво, Мики! Ајде малку да играме со буквите, да составиме некој збор. Ајде да видиме што имаме овде. Денеска ја учевме буквата З. Браво! З, А, Б. Добивме заб. Така. Ајде сега да видиме. Ж ќе ни биде прва. А, Б, А. Ж, А, Б, А. Жаба, така е, дечиња. Браво! Вие дома можете да си ги погледнете буквите и да пробате да си направите ваши зборови. Дечиња, колку работи научивме денес! И буквата З, и зеленчуците, дури ги поминавме и годишните времиња. Така е, Мики. Е, сега да кажеме кој ден е денес. Денеска е вторник. Да, вторник. А вчера беше понеделник. Браво! Е, утре ќе биде? Среда. Да, среда. Браво! И сите денови да ги кажеме, може? Може да ги кажеме. Понеделник, вторник, среда, четврток, петок, сабота, недела. Седум дена во неделата. Така е, тетка Кате. Тетка Кате? Молам. Многу ми недостасува една песничка. Сакаш да пееме? Па секако, не сме пееле во ова видео. Дали, дечиња, вие сакате да пееме? Да? А дали сакате да играме? Да! Баш таа песничка ми недостасува. Е, па тогаш, дечиња, станувајте сите на нозе и играме, пееме за песната за рацете. Спремен, Мики? Спремен. Подготвен? Да. Еден, два, три и... Отвори, затвори, отвори, затвори, отвори, затвори, плесни два пати. Врти, врти, врти ти, врти, врти, врти ти, врти, врти, врти ти, сега застани. Треси, треси, треси ги, горе-долу стави ги, бакнеш подготви, на сите прати ни. Прати бакнеш? Да. Праќам и јас безброј бакнежи. Се надевам дека сите уживавте во ова видео, научивте многу работи и сте спремни да чекате за ново видео. Чао, чао на сите! Чао, дечиња!